Австрија е најголемиот и најважниот со тоа инвеститор во вашата земја и тоа секако обезбедува работни места како во Македонија, така и во Австрија. Дозволете да искористам денешната можност да ви честитаме на согласувањето со Грција, на решението во спорот со името. Ова решение во спорот со името конечно ја отвара потребната европска перспектива за Македонија. Ние очекуваме од нашите партнери во Европската Унија токму ова европска перспектива набрзо да ја отвори и заедничко решение да постигнеме на европско ниво за отворање на преговорите за пристап. Тоа секако Македонија го има заслужено. И тоа ќе биде сигнал кој што ние како Европска Унија мораме да го испратиме. Да се биде проевропејски, меѓутоа исто така значи и оние земји кои што според своите вредности и припаѓаат на Европа ни географски, секако да им дадеме европска перспектива. Тука би сакал да апелирам до македонското население да гласат со да на референдумот, тоа секако е важно да се постигне и да се постигне поддршка на ова решение со Грција и така Македонија ќе може да чекори по патот кон Европската Унија, не само за својот народ, за својата земја, туку и за цела Европа. Ние сме добар партнер во целиот регион и благодариме особено на Македонија за добрата соработка и секако за време на нашето председавање со Европскиот совет ќе дадеме најдобро што можеме да ве поддржиме на вашиот европски пат. Почитуван федерален канцелар на Република Австрија Себастијан Курц, почитувани граѓани на Република Австрија и Република Македонија, почитувани медиуми, изразувам благодарност за топлиот пријателски пречек на делегацијата на владата на Република Македонија од ваша страна, канцелар Курц, и од страна на владата на Република Австрија, како и за пораките на поддршка на Македонија, што ни ги пренесовте на средбата и на работниот ручек. Ова е доказ повеќе дека Македонија во Австрија има вистински голем и искрен пријател, за што ви се заблагодарувам од името на граѓаните на мојата земја. Од име на граѓаните на Република Македонија и ви ја честитам 100 годишнината од основањето на Република Австрија, која што како држава има и денес важна улога во политичките регионални процеси. Важно е охрабрувањето што го слушнавме денес од вас како прв човек на владата на Австрија, на 2 дена пред Европскиот совет, дека вашата држава поддржува отпочнување преговори на Македонија со Европската Унија и за тоа сме многу благодарни. Австрија го презема председавањето со Советот на Европската Унија од 1 јули оваа година, за што исто така честитаме и искрено веруваме дека за време на австриското председателство, земјите членки на Европската Унија ќе ја усвојат препораката на Европската комисија за започнување на преговорите за пристапување на Македонија во Европската Унија. Очекуваме позитивна вест за Македонија и одлука со датум за отварање на предпристапни преговори од Советот по силната реформска ориентираност и добрососедските политики на кои што се посветивме и за што добивме силни охрабрувања од првите луѓе на Европската Унија, меѓу кои сте и вие. Очекуваме Македонија секако да биде и следна 30-та земја членка на НАТО, за што не охрабри генералниот секретар на НАТО Столтенберг. Македонија е добра вест за Балканот и јас испраќам од тука и уште една важна порака. На Македонија и на регионот им се потребни евроатлантските интеграции, поради политичката стабилност и безбедност, но и поради економскиот развој што се отвара за нашата држава и за Западен Балкан. Воедно, евроатлантските перспективи им се потребни на Европа и на демократскиот свет, бидејќи тие значат стоп за домашните и странските дестабилизирачки влијанија што евидентно постојат. Сакам да потенцирам и дека Република Австрија е значаен инвеститор во Република Македонија, најголемиот меѓу инвеститорите.
Бележиме зголемување на трговската размена, но како што се согласивме со канцеларот Курц, ние мораме да работиме на натамошно зголемување на инвестициите и соработката помеѓу нашите две земји, затоа што тоа е во интерес на граѓаните и на Република Австрија и на Република Македонија. Почитувани пријатели од Република Австрија, ги поздравуваме најавите дека фокусот на австриското председателство, како што беше и досега на бугарското, останува на евроатлантските перспективи на Западен Балкан, за што сме ви многу благодарни. Благодарам. Danke, Herr Premierminister. Wir dürfen zu Ihren Fragen kommen, Herr Staudinger. Премиеро, можеме да преминеме на прашањата. Вие очекувате од вашиот партнер во Европската Унија набрзо да се отвори процесот за отворање на преговорите. Како го оценувате влијанието на Франција, кога Франција ќе преземе улогата од Грција? Ние разбираме внатрешната дебата која што има во Франција и секако ја разбираме и дебатата која што е присутна во Европската Унија. Секако и сме подржувачи на унапредување на Европа, на реформите во Европа, но Република Македонија не бара веднаш да стане членка. Ние бараме Европа да продолжи да не мотивира, да продолжиме со реформите, со ваквите билатерални договори, да создаваме европско однесување, заради тоа што мотивацијата од Европската Унија е водечката сила на сите земји во Западен Балкан, така и во Република Македонија. Јас верувам дека и председателот Макрон во Франција на Европскиот совет ќе донесе одлука која што ќе биде во функција на продолжување на мотивацијата која што граѓаните од нашата мултиетничка татковина Република Македонија ќе продолжат да бидат мотивирани буквално и за да ги спроведуваат реформите, но и вака да испорачуваме убави договори кои што значат убави модели за решавање на билатерални прашања. Да подсетам дека прашањето беше отворено од независноста на Македонија ве 27 години и верувам дека дополнително заслуживме и преку ваквите затварања на билатералните прашања што постојат и повеќе Македонија нема отворени билатерални прашања, дополнителната мотивација заслужуваме од Европската Унија. Ние сме многу благодарни на Австрија за целата деценијска поддршка што ја дава на Република Македонија, но и веруваме дека и Франција, граѓаните на Франција, секако и председателот Макрон, на крајот ќе бидат позитивни во својата одлука. Се надевам дека председателот Макрон ќе донесе на проевропска одлука и апелирам до Франција да ја поддржи Македонија. Не станува збор за членството, туку отворање на преговорите за членство. Тој е проевропеец и оне што е проевропеец мора да биде подготвен за земјите кои што географски и историски се наоѓаат во Европа, ги споделуваат нашите вредности да може да станат дел од таа Европа. Се надевам дека ќе има позитивна одлука во Франција и дека процесот за пристап или отворањето на преговорите за прием нема да биде попречен и тоа ќе значи голема динамика и важна динамика и за референдумот, за да не дојде до застој во регионот. Тоа не сакаме да дојде. Имам уште едно прашање до господинот Заев. Председателот Иванов него подпиша законот. Како проценувате дека тоа ќе се одвива во парламентот и како ќе се постигне мнозинство во парламентот доколку не се отпочнат со преговорите за пристап? Председателот Иванов најави дека постои можност да не го подпише законот. Согласно нашиот устав, тоа значи дека законот за ратификација на договорот со Грција ќе мораме да го гласаме уште еднаш. Но истовремено тоа значи дека председателот Иванов ќе мора на второто гласање да го подпише, заради тоа што така тоа уставот го кажува. Мене ми е драго што процесите не застануваат. Следува сериозен процес пред нас, а тоа е референдум. Ние сме многу стрекни што граѓаните ќе се изјаснат. Јас верувам дека во огромно мнозинство, преку 75%, 80% од граѓаните ќе гласат за европската иднина на Република Македонија, за евроатлантските интеграции, за иднината
на нашата земја и на тој начин ние политичарите, без разлика дали сме премиер, председател на државата, председател на собранието, министри, пратеници, може само да се поклониме и да ги испочитуваме граѓаните до крај. Јас верувам дека во функција на демократијата дозволиво е секако и да не се потпише договорот, но истовремено знам дека сите сме за нашите интеграции во Европската унија и НАТО и на крајот граѓаните ќе ни ја дадат конечната задача на која што мора да се поклониме и да ги спроведеме одлуките на граѓаните. Но парламентот мора со мнозинство уште еднаш тоа да го ратифицира. Ако ЕУ не отвори преговори за пристап, како тоа ќе се одрази врз волјата на мнозинството во парламентот да го ратифицира? Пратеници, 69 пратеници гласаа првиот пат за законот за ратификација на договорот со Грција. Сега ќе треба да гласаме втор пат. Јас верувам повеќе ќе гласат од 69 пратеници. Ако Европската унија не го даде датумот за преговори и не го продолжи позитивниот однос, како што знае да ни каже, ако земјите испорачат и Европа ќе испорача према земјите, ние нема да се откажеме од Европа. Ние ќе продолжиме со верба во европските вредности и ќе продолжиме кон Европската унија и секако нема да биде лесно. Нема да биде лесно ниту на референдумот, ниту во парламентот, но тоа е само уште една причина зошто и Франција и сите земји членки на Европската унија треба да дадат подршка и да охрабрат Република Македонија преку подршка и на ваквиот договор кој што го направивме со Грција, преку подршка на сите реформи, преку подршка на чистата препорака и безусловена препорака што ја добивме од Европската комисија и верувам дека, како што рече канцеларот Курц, Европа со европскиот однос мора да продолжи да се однесува европски, мотивирачки кон земјите аспиранти за полноправно членство. И јас верувам дека најдемократскиот дел од светот, а тоа Европа, ќе продолжи да се однесува мотивирачки за мојата земја, Република Македонија. Thank you, Prime Minister. Danke, Herr Bundeskanzler. Danke Ihnen, sehr geehrte. Ви благодарам многу.